Чува вака новогодишно расположени. Чува тука весело. А? Сега плачеш от че ти е тежко или ще ти е убо? Не знам. Тежко ми е. Шо, а како правиш да плачеш, ке си чудам? Бе, си има мака, бе, другар. Тежко ми е. Е, кажи, шо, со жена ти, со Стоянка имаш мака? Не бе Стоянка, ништо не афрката, гајле нема. Шо е работа да? Не можам ништо, ни ми се јади, ни ми се пие в уста, ништо не ми се клава. Те гледам стопенци целио, шо е работа да е срце? Со децата си имам мака. Шо бе со децата? Не матурира е 20-та ти е? Матурира е, брат. Ама шетат, ногу скитат до 3-4 са бајле. Како бе до 3-4 са бајле мангу пети едни? По кафани, од кафана в кафана, дурне се раздени. Шетат. А шо барат в кафана? Мене ме барат.